Емисијата Мода со Сергеј Варошлија користи фотографии преземени од социјалните мрежи Facebook и Instagram, кои се јавно достапни. Пред поставување на било какви лични фотографии на профилите на Instagram и Facebook, внимателно прочитете ги условите за користење, политиката за податоци и политиката за приватност на Facebook и Instagram и условите за услуга на Facebook и Instagram, согласно кои телевизијата не е одговорна за нарушување на приватност, тајност на лични податоци или авторски права пред користење на јавно достапни фотографии од интернет. Strike the pose. Чак. Добро вечер, драги гледачи, со мене Сергеј Варошлија во уште едно издание на Студио 1 на темата мода. Денеска исто ќе видиме што се случува во свет, на кого му е роден ден, ќе видиме една многу баба девојка на нејзиниот Инстаграм профил како ја третира модата и ќе видиме нормално модни катастрофи. Ајде да видиме на кого денеска му е роден ден. Кој најдобро знае да прави чак-чак? Молим! Денија пушти од камион, конечно, ако е пензионирана на Адриана Лима и е денес роден ден. Еве го тоа вие што го сакате, еве една од најатрактивните жени во свет. Па погледнете, драги гледачи, какви се тие крила, штрак, пан, чак. Настегам си правим хаос, али тоа прави оправдан хаос и тоа како. Ајде да видиме како Адриана Лима изгледала периодов. Пуштај. Па, погледнете го. Освен што има тело од не еден, милиони долари, има исто така и изглед. И пропратно има многу што се во тој свет, во свет на мода, што се манекенки, меѓутоа што едноставно немаат вкус и што и да облечат, меѓутоа не е тоа случајот со Адриана Лима. Совршена коса, перфектно деколте, одлично стилизирана, прекрасен накид. И на тоа лице таа шминка е апсолутно совршена. Молим! И се бендисува нова. Погледнете Адриана Лима у друга варијанта. Малко е чумуросана, меѓутоа тоа е и функцијата на оваа фотографија, заради тоа и овие фотографии се од друг тип на естетика или другачиј тип на третирање на модата. Имаме тоа парче на глава, што е како не вид на оклопш. Како се вика Дени ова? Ти за Адриана Лима знаеш поише? Дени! Па овој ми чути. Абре, како се викаат овие? Овој Дени е урочен. Дени! Дени вика дека е како викинг. Ако сум треснал глупост, Дени ми вика така. Ако ова викинг, тогаш јас сум Мерлин Монро. Шо, Кире? Не е викинг? Што е? И Кире не знае. Добра, ај нека... А? Иле знае? Не. Ај нека биде некоја си модерна Јован Корлеанка. Може? Може. Еве, Кире вика, така е. Браво бе, Кире, ти да не беше. Овој ден сака да ми излаже во камион во слушалка. Одлична е фотографијата, одлично е тоа парче на глава, тие се многу модерни и тука можете да го видите тој продорен поглед заради тоа кој што Дени е урочен и не знае што збори во камион. Чак! Ле, драги гледачи. Ма она како и да застане, она изгледа совршено едноставно со се тоа прекрасно парче накид. Преувал деколте, одлична коса, браво, чак. Ја имаме и кога одеше во пензија, кога плачеше на модна писта, кога се поздрави со сите, совршена линија на тело, совршен мейкап за Викторија Секрет, сме збореле дека тука едноставно нема утки, чак. И Дени плачел добро. Еве од некој од претходните изданија, од истите тие спектакуларни шоуа, секогаш она ги носи најдобрите костими, тука има закачено на грб некаква си месечина. Чак. Еве на некој така наречен црвен килим, во овој случај Лозев, во црн мини фустан со
појас на струкот, одлични чевли, одлична плик торба и повторно нема ништо вулгарно, ја покажува незината совршена линија на тело и колку оваа девојка е уствари чак. Ева го еден од моите омилени нејзини стајлинзи или модни едиториали, како сакате крстате ги, погледнете го тој суптилен, едноставен, женствен, софистициран, префин и сензуален изглед кој што го има на оваа фотографија. Друго е кога ќе ја видите со целото тоа совршено тело на Victoria Secret, а друго е кога ќе ја видите вака стилизирана во бел, смокинг, со длабоко деколте, добро парче накид, одлична природна шминка и природно собрана коза, коса. Настегам се и правим хаос во овој случај. Молим! Еве и Анджелина и дава аплауз. Така е. Еве погледнете и кој ќе се настега и која прави хаос. Значи, можела Адриана, на Адриана Лима е се дозволено. Има одличен фустан, меѓутоа Адриана Лима слободно можела да го отвори деколтето до пупак, односно Адриана Лима може да го деколтето да го спои со шлицот. Може. Мислам, стварно може и тоа може да изгледа добро. Дури мене ми е криво, ми иде да кажам дека е модна катастрофа, зошто во овој случај Адриана Лима, сестро златна, ти не го отвори деколтето, па само тука да имаш едно конче и да ти е отворен шлицот. Ја да сум на твое место, веројатно така ќе си го преправе фустанот. Ако можат квази старлети и разноразни чудесни девојки да го прават истото, зошто да не можеш и ти? Меѓутоа ти си одбрала тој шлиц да е на таа висина, со такво деколте, во таков елегантен фустан. Предпоставувам дека си знаела зошто. Еве јас како е мојата маленкост и мојот незнајко, јас ќе ти споев и деколте и шлиц и така ќе те со ножици вака раз. Next. Еве го моментот со крилата. И морам да гледам оваа слика по стопати, заради тоа што мене ова ми е готово. Јас ќе испукнам по тие црвени крила и некогаш си замислувам така дека се веам со тие крила, дека се веат позади мене. Дали се овие црвени ве, дали се на оние на Анджелина Джоли црните. Од тука па до Куманово да се влечат, бре, како? Чак! Леле, драги гледачи! Леле, драги гледачи! Тоа е тоа во кое што вие сакате да се гледате секојдневно по вашите социјални медиуми. Ова е таа поза, чак, тие се тие крила, таа е таа коса без разлика на колорот, таа е таа шминка, тоа е тоа со куковите лево-десно, али како што викам, не е секој роден за манекенка, како што не е секој за доктор, како што не е секој за политичар, како што не е секој да вози авион ко Дени, како што не е секој за пилот, не е секој да изгледа овак. Молим! Еве и на Мерлин Монро и се бендисува. И заради тоа што на Адриана Лима денески е роден ден. И Мерлин, еве, ќе го честитаме заедно роден дено. Happy birthday to you. Happy birthday. Да си здрава, жива и така да ни даваш ти убавени слики за да ние можеме да уживаме во твојата убавина, а девојките да не мислат дека можат и они да го прават истото. Молим. Доаѓа! Дјаволот носи Прада. Што имаме? Имаме кратко видео модната куќа Валентино како ја третира модата. Чак! Па погледнете, драги гледачи, од материјали, до колор, до детали, до каков тип на шминка. Сите фустани се со толку лесен материјал. Имам колор во сите варианти, од флорални дезени до секакви, до шешири, детали, реси. Меѓутоа, се е тоа толку многу убаво и летно, и пролетно, и лесно. Нема никаква настеганост, него има еден комфорт и има еден толку добар моден печат и повторно имаме момент зашто јас ги сакам модната куќа Валентино заради тоа што ја мешаат уличната високата мода со уличната мода. Океј, што имаме? Next. Имаме офтон. Ало. А, грешка вика Дени. Имаме една девојка која што изгледа фантастично. Наша девојка, одличен фустан.
fantastičan fustan. Ne odličan, nego je fantastičan. Odlična fotografija, odlična poza. Ova je toa koga nekoj ke se potrudi da go dade најдоброто од себе што го може во моментот. Ја прати незината линија на тело, одлично испозирала, не гледа како да гледа упатот за недојдија, не гледа како да изгубила нешто, него има смисол целата незина поза со тој фустан, со рацете, у чак позиција манекенка да бидам и многу добро и стои заради тоа што е тенка и ја има таа некоја си суптилна провокативност во себе. Чак, молим. Така. Еве во едно друго издание, каде што не е настегана, него има одлична бела мајца, кожна јакна, има таа сива плисирана сукња која што е широка, соодветна, ташна и бели патики. А гледаме дека девојката е многу згодна и може да се настега било како. Меѓутоа, она го бира овој урбан момент, што е многу ин, многу трендовски, многу модерен. Девојче, браво за тебе. Молим. Еве и на Мадона и се бендисува. Ајде да видиме што друго знае да прави ова девојче. Ле, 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 ле. Па јас, драги гледачи, вчера ви реков дека ќе ви направам челендж да се превртите, вака. Како што беше на Кайли Дженер превртена. Одма почнав да добивам фотографии и реков кој ќе го направи тоа најдобро. Ке ве пуштам сите во емисија, ке ве коментирам стари, млади, вакви, такви, деца, баби, вујни, машки, женски, какви сакате бидете, што сакате облечете, пробајте, направете нешто слично. При тоа, девојката ова толку добро го направила. Со таква една... Немам зборови колку е и целата фотографија добра и колку тука нема ништо вулгарно, а она е перфектна. Чак. Next. Еве, а пак, ова е... Јога веќе, и ова е најтешка, едно од најтешките пози, колку што ми е мене познато во јогата, она се наместила на глава. Притоа така добро се накршила. Во таа позиција прекрасно изгледа, перфектна е фотографијата и заслужува да е на социјален медиум. Девојко, ме остави без зборови. Браво. Молим. Еве и на Мерлин Монро и се бендисува. Океј, што имаме следно? Што тивко звончево денеска? Ало! Не слушам. Време е да се разгибаме. Иде лето. Иде лето. Време е да се размрдаме заради тоа што доаѓа лето. И вие сите ке сакате се настегувате. Ај, пушти ми уште еднашка, пошто ништо не ја слушам. Е, така. Мора полека да се навежбаме, да се настегаме, да се раздрмаме, заради тоа што ќе дојде лето и вие ќе почнете да се настегувате во костими за капење, тоа значи дека треба фино прописно да имате физичка активност за да се настегате, за да може да го направите ова. Ајде пак. Не, ова мора да се вежба. Ова мора да се вежба како се прави. И јас ќе си пробам пак. Исто како вчера. Вчера ми успеа, Кире ми вика ми се тресале нозете. Па ти, Кире, да се превртиш вака да видиш дали нема да ти се тресат нозете. Значи, јас пак ви кажувам, кој ќе успее да го направи ова, во била која варијанта, заради тоа што јас повише почитувам задни горе, сите знаете вака. Вака да клекнете на земја, да направите физиолошка потреба, дали така, дали вака, сите знаете. Али кој од вас знае да го крене задникот горе, ајде да видиме. Јас вчера пробав и ми успеа, а ќе пробам и денеска. Полека, полека. Чека да се видам у камера. Да, изгледам кога да ми е скршен вратот. Чак, стомак да се собере, да се истегнеме, уште поише, стојам, стојам уште, стојам уште. Леле, драги гледачи, Кайли Дженер, а да јаде. Абе, како? Ајде да ве видам, вака настегајте се и пракете ми ги фотографиите да видам како ви ова сте го направиле, а еден ТВ ке ви даде награда за кој вака. Ке се наслика.
Може да се враќам сега назад, пошто ми немам крв. А можам и да продолжам да возам дочек. Ете, тоа е таа физичка активност. Пушам ми сувај патиките, гледайте ми ги патиките. Окей, да се враќаме назад. Ова е како треба да се превртите. Горена, како не треба да се превртат? Најде да пуштиме друга фотографија. На Кире му кажав нешто вчера, не ми веруваше, а сега мислам дека ми поверува. Пуштај следна фотографија, воздух немам. Аааа! Па не можам да се јавам ако ми звоните! Да! Наследниот фолдер Горјан остана вака. Еве вака не треба! Што прават овие две? Сумо борачки се дигаат на раце, но тоа е сега исто како Мара, еве овде кај што ме слика, да дојде и вака ја да земам Мара да кревам на стомак. Зошто девојчиња го правите ова? А ја ова го правам со некаква причина. Причината е да ви кажам или да ви покажам нешто или да ве забавувам. А причината може да сносам последици од овако да се шлогирам нешто. Зошто сте вакви? Зошто сте вакви препрчени? Зошто сте вакви настегани? И која е функцијата на поставување на фотографија на социјален медиум вак? Никогаш нема да ми биде мене ова јасно. Зари тоа што ова не е добро, уште црно-бела фотографија, изгледате како да сте се стркалале двете, па у тој момент некој ве изфотографирал, и вие... Не. Молим. Ле-ле. Special creation for a special person. Па таа особа за која што постои оваа креација, ако ја доживеала специјално, тоа значи дека и она исто нема вкус, исто како и ти. Прво, преагресивна шминка. Колорот, веројатно си го погодила. Меѓутоа, тоа сатенче, со тоа деколте, градите така чудно истргани нанапред. Дали се фотошопирани, дали не се, овие у камион поише тоа гледат, пошто они гледат на многу високо хаде и сигурно се ишлогирани, поготово после Адриана Лима. И тука има некои вржопи, нешто да паѓа, вас ви е битно, и да има деколте, па Адриана Лима немаше вакво деколте, вие сте се настегали у деколте, и ова е своевидна модна катастрофа, при тоа на што е сликано ова, на паркинг? Улици, у темници? Не. Молим. And Emily? That's all. Ете так. Јо, шо изгубив? Не знам шо изгуби. Што си изгубила, не знам. Што се чудиш или што си видела, исто така, не знам. Ама ова, гледам дека си урочена. Или те сликале у момент на урочување. Или има доле некоја жаба крекетуша. Или има некој скакулец. Или има некој си суштествие. Или има некој гуштер. Или има некоја змија звечарка. Или има некој лептир. Или има некој лилјак. Или има некој гулап што ти збори. Или има некој врапче. Или има нешто, некој животинче има и ти си се жива зачудена. А при тоа те фатиле од горен ракурс. Зошто? За да ти биде главата толкава? За целиот тој фустан кој што може би и нема да изгледа така страшно ако се сликаш фронтално на балкон? Не. Молим! Мерлин Монро неке да каже ништо. Почнавте? Почнавте. Почнавте да се не стигуите. Утие негови халинчиња за спијање, за поплажи, пошто вие вркини, вие врупке се облечат у некој баму, рупете, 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 буф на стол, рус, буфке преклопите нога, Фиона, невестата на Шрек, сликај ме, сликај ме, ајде сликај ме, чекај, не ми е добра сликата, чекај, не ми е добра сликата, у овој аутфит, веројатно си се сликала 100 пути, и оваа слика ти си ја одбрала, пошто знам што правите. Се пресликувате 100 пути. И ја го правам истото. Мара ке ме пресликува 100 пути, 100 пути, 100 пути, дури не си одберам буа фотографија. Али никад нема да се сликам во тоа што е за спиење, изва на плажа, и при тоа од некој си чуден
материјал со изгорена и лошо фарбана коса, така джитнати у фотелја, како невестата од Шрек да е заглавена во фотелја. Не! Ало! Не, овие се пред да се заглават у фотелја. Овие се пред да се заглават у фотелја. Настегам се, истргам се, истрљам се, испозирам, и направим хаос и постирам на социјален медиум. Шо правите, бе, девојчи? Шо правите на сликава? Позирате. Една ва гледа у камера, овие па одоздола се сликани. Пошто тура тънки се, па уже за одоздола се сликани. Колко она се сликала одозгора, овие се сликат одоздола. Абе, не знаете шо е право да се сликате? Ебе, вака, чек, право, нормално, нормално. Освен ако не сте некоја си долгоног Адриана Лима, па да ви се фати позицијата на ногата, па да изгледате долгоноги, кога се ја да се качам на столов, па да ме така одоздола. Ова не е добро. Од джинсот правите, од најубавиот моден елемент, джинсот, вие правите модна катастрофа, позирајки едната гледа урочен у земја, повторно бара некој чудесе што ги изгубила со лоша шминка, а другава не знае никај гледа. Молим. Јас во денешно време мислам дека секоја боја апсолутно одговара со секоја. Додека не ја видов ова. Значи тоа бело беж крем со тоа виолетово, пурпурни тие детали. Мене не ми е јасна ова овој дизајн и оваа креација воопшто. А уште повеќе не ми е јасно зошто ако сте млада девојка сакате да си направите пунџиче како да сте некоја си госпоѓа од 50 и плюс. Па веќе госпогите од 50 и плюс избегнуваат да ги прават овие фризури, а при тоа сте убави на лик, али сте лошо стерилизирани со ракавите од пердето истргано. Не. Молим. Еве Мерлин Монро, ти вика фино да се исчешеш дека тие коси се веќе аут. А ова еве го целото издание. За уште понејасно да ми биде све, не е ни фустан, него е корсетче, со ракави од перде, колорот е присутен, гледате каде, притоа не одговара, и не е ни фустан, него се панталони со шлицли, два шлица лима. Дени! Дени! Да, два шлица има и е ова тешка модна катастрофа. Ова е од на Хурем Султан, јастучниците, материјалите што она и ги украла. Молим! Што ржиш ти? Што ржиш ти? Не ти е јасно и мене. Не ми е јасно, еве, Хурем се вознемири. Па нормално дека ги се вознемири кога ги тргате, а лиштата више година дена е Хурем под стрес, поради тоа што што све национално богатство отиде тука во оваа Македонија. Јас морам да замолам Хурем да се смири и ке се јавам на Северина да не се вознемирува заради тоа што незините трготини, незиниот чеиз, незиниот мирац тука завршила, вие од него сте си направили некои чудни панталони и чудни алишта. Молим! Па не дам никој моја да... не дам никој моја да дира, али ќе си ја корнам косата. Не дам никој моја да дира, или ќе се натргам на Хурем Султан на лиштата, или ќе клекнете, или ќе застанете како урочени, ќе се напикате у некој дзид, или, и ова ви е исто така многу модерно, да се корнете за коса и со ноѓето нешто. Нешто као... Веројатно јас кога правам тука секакви акробации, ако ме фатат у фриз момент пред да се превртам, веројатно вака изгледате. Се корнеш за коса, како да сакаш сама да се фатиш за коса и да се превртиш вака да се плеснеш. А при тоа, цела оваа модна комбинација нема никаков смисол за позирање. Джинс истрган парчосан, црни патичиња, нешто горе црно за спиење, капче ли има? Капче има. И при тоа, али мора да се корне за коса. И раче
skršeno. Nekako sve je tuka čudno nefunkcionalno. Pošto videla kako nije nekoj blogerki se pipka za kose i pozira u nekoj asi hop pozicije. I trgnata u patot za nedojdija. To ne je patot za Evropa. Ova ne je estetika za 21. vek. 21. vek nosi mnogo inovacija, a ova ne je jedna od njih. Molim. Pa normalno. Ali, ja se nadavam da ova ne je patot u nedojdija. Barem da je neko pat za u neko selo, togaž bi mi bila fotografija ta razbirljiva i opravdana. Molim. Ete, tak. Mislim da je to sve za deneska. Nemojte da pravite gluposti po socijalnim medijumi. Ne znači da sve što ga vidite, videla žabata se kova konjot, pa ja dignala nogata. Probajte da bidete malku po različni i po autentični sami na sebe. Čekaj da se napijem prvi srga protiv pukanje duša, pošto sam više jauknut. Molim! Puh! Eto tako, so mene se gledame povtorno utre vo istiot termina. Vi ostanete na programata na 1 TV. Andiamo! Strike a pose.